Почитувана пратеничке, со должно внимание ја слушнав вашата реплика и ви благодарам. Единствено да расчистиме некои работи. Апсолутно сум свесен што значи национален парк во планински услови. Доаѓам од Шумарски факултет Скопје, УКИМ, и знам што значи национален парк. Тоа е најголемиот дострел во шумарството. Меѓутоа, за да биде националниот парк национален парк, мора да се почитуваат сите законски и научни прописи и правила за стопанисување, односно одржување и заштита на таа шума. Се друго е импровизирање и лош приказ кој може само да ни покаже како не треба. Се надевам дека ќе, тоа што ми е поентата, убаво рековте, има закон, меѓутоа за тој закон да се спроведува, треба да формираме соодветна ренџерска служба. Примајте таму шумарски инженери, шумарски техничари. Немојте како во пракса да примаме заболекари, да примаме кувари, да примаме било што. Тоа ми е поентата, да ги поставиме работите на здрави основи. Благодарам.